Айде маленка, аз на тебе да те сликам да видаме сега. Ей! Мале, каква е мирна! Поскин дадна зайче. Насмей се, бебе, малко. Зайче ки ти дадна златно тевче, че това може много да трябва. Питаме. Ей, яка баба Наде. А без сине, па ти си цяла лутка. Раде, здраво. Как си, но? Колко е Рашир? Ей, гледай го, тай кукъв е голем. Епа, тай, тай. От тай момент му да я сгазва. Да. Тай, гледай го. Тай е машка. И аз имам един пардук. Немаш ти отпълно от някоя друга? Гел от пълно колкото. А, ти си от женски пълно. Кажи? Кой ти взема парт? Стави, стави още. Франкове стави, франкове. А, враки ги машинта. Тука пише на македонски деца над 15 години. Ти колко имаш? 43. И да, машина пам изма. Вири, тука! Оп, яй! Дай! Благослови Бог наш и дай ми Христи, во веки любов. Святи Божи, святи Вир, пусти во святи помилуй нас, святи Божи, стигай пусти во святи помилуй нас, святи Божи, стигай пусти во святи помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ми Христи, во веки любов. Отче наш и Жеси на Весеща, ти си ме Твоя да бъде царство и Твоя да бъде горе. Яко не носи на земя, не може да слушай да ми поставя на други начин, но яко ще ми славя на други начин. Не води на изкушение, но избави на тук дала. Яко Твое царство, са и си да му друга си, да ми и бери с ним обеки на попада. На Господа се поможем и Господи Бог. Господи Боже, на ще ми се мърви да те просиш. Нека се пърши да печели светия на Твоята лица, на рами и на Твоя. Кубе към си ми да бъчите. Тихове имаш право да сменеш и тупо Той бе знае так са на мата, бе знае барани, къде повече по луни. Дали остава ли ще дойме и на рами на твоя напия. Нека ще чуя твоя благодар. Си го живе до сърце, да не живите помисъл. Нека да има света на света, си сега благодаря на дявол, да не стигне твоите побел. Нека се остане во нея, да държа твоето свое име, нека се обиди с твоя сред църква и да се получи в този светлени. Бе живе и победен запори. Пазейки, печем да победа, нека да бъде отважен, с нас е в Твоето царство, благодат на шеколюбието, да благодарбите на Твоя ти народен син, съпълно да си благословен, съм всички млад и живословен Твоето, да постоянно се върши и вършни векови. Амин. На Господ се помолим и Господи помен. Благодат го Господи Божия наш. Ти кой си го создал човек, който по своя добър си подобие. Ти кой си му дал власт за вечен живот. Когато от преди време ти не си го пресвам. Ти сами от Твоето създание. Избавай го нещо на дявол. Прими ехам от Твоя да наместо царство и от Твоя и духовни дълчи, нека да съдим от Твоя святина на Твоя Евангелие. Предруши на езина от живота ангел, също как е решито. От набота върху ни, от стебъл на гавия, от верното пладнение от демон и от всите Божи привидения. Избавай от нея всеки хлопче, че тук се скъл за резервизираното сърце. Избавай от нея всеки хлопче, че тук се скъл за резервизираното сърце. Избавай от нея всеки хлопче, че тук се скъл за резервизираното сърце. И тук на забота, и на поклонство, и коростолюбие, и лага, кое действа, кое чия не дяло. Направи да биде разум мобца на това достатък, нека биде герка, да биде разнешка на това доказство и нека живее по бъде заповед. Да се чува нещо на пещерите на свърлята и да добива блаженство на економистите на това доказство. По благодата, човеколюбието, коростолюбието,
Владимир Орбен си сърбово, ти си благословен, съвръсните млаки животворен твой дух, постоянно сега, секола ще вършне векови, амин. Кубе ти пършувам, отговаряш, Владимир, воне и за мине. Съвърнен Божият Сатана, после негови дела, после негово служение, после негово горделивост, съвърнен. Съвърнен Божият Сатана, после негови дела, после негово скучение, после негово горделивост, съвърнен. Съвърнен Божият Сатана, после негови дела, после негови ангели и после негово служение, съвърнен. Сеодачи до сатаната, сеодачи до сатаната, сега да дубеш си символично и тя пухнеш символично, не по баничките. Тук има до сега от баня с плод. Не може да се опитам да живеш. Се суди на мъжи со Христа. Се суди на мъжи со Христа. Се суди на мъжи со Христа. И веруваш ни во Него, верувам во Него, како цар и Бог. Ти го читаш и да го кажувам. Ще го читам. Верувам во единиот Бог Отец, Вседржител, Творец на небото и на земјата, и на се видливо и невидливо. И во единиот Господ Исус Христос, Син Божи, единороден, кој е роден од Отецот пред сите векови. Светлина од светлина, вистински Бог од вистински Бог, роден, нестварен, единосуштен на Отецот, преку кого се станало. Кој заради нас луѓето и заради нашето спасение слезе од небесата и се поплати од Светиот Дух и Марија Дева и стана човек. И кој беше распнат заради нас во времето на Понти Пилат и страдаше и беше погребен. И кој воскресна во третиот ден според писмо. И кој се вознесе на небесата и седи одесно на Отецот. И кој пак ќе дојде со слава за да им суди на живите и на мртвите. И неговото царство неќе има крај. И во Светиот Дух Господ, кој живот твори, кој исходи од Отецот, кому му се поклонуваме и го ставиме заедно со Отецот и Синот, и кој говорил преку пророците. Во едната света соборна и апостолска црква исповедаме едно крештение за простување на греховите, го чекам воскресението на мртвите и животот во едниот век. Амин. Се соединени со Христа, се соединени. Се соединени. Се соединени со Христа, се соединени. Се соединени со Христа, се соединени. И се поклонени за Моце, се поклонени Моце, Сина и Светиот Дух, Троица, Неослучна и Неразделна. Благословен Господ Бог, кој сега спасте Божи, да познаваме истината постојано сега, секогаш и во вечни векови. Амин. На Господ се помолиме, Господи Боже. Владе го, Господи Боже, наш повеќе, а твоја дарабиња за последно. Надја. Од твоја достоја крещение, достоја слава голема Бога. Со обличам неја стариот човек, новија за вечен живот. Сплати си на твоја светута, Боги да биде чедо на телото, но нека биде чедо на твоето царство. Поблагоменијето, благодарта, човеколюбието и добродобието на твоето и родни си, со Богото си благословен, со пресвети благ и животворен твој дух, постојано се на секогаш и можеш да не губи. Амин. Сега ќе правам ќе се облечувам, нема се облечувам. Не, много згодна. Нека во одна бајни видетко бајни на Бог на Господ се помолиме да се избавиме таа и ние од секоја таа нехме опасност на Господ се помолиме. Затоа сам че Пролупче, дојде сега си воедна да се духа Светијава вода, затоа сам че Пролупче, дојде сега си воедна да се духа Светијава вода, затоа сам че Пролупче, дојде сега си воедна да се духа и од Светијава вода. И дай благодат, благословувани и одарно, направи истина промерливост. Нека биде очитна за болестите и нека бегат од неја Господ, стави да го права за многото создание, го видиме Твоето име, кој славно и страшно за противниците, по знаку на Твојот кръст, нека се собрат сините да спаси. По знаку на Твојот кръст, нека се собрат сините да спаси. По знаку добро на Твојот кръст, да бидат собрани сините ми неделски сини. На Господа се помолиме и Господи помилуй. Благословен е Господ Бог, кој го просветува с некој човек, кој дојде во седот. Постојано сега секогаш и во вечни векови. Амин. Ќе може малку да ставаме сега. Не, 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 не
Nego sam za telefon. Ne mogu da vam suga. Kojiš ne u rad? Vidite, digni si ga u rad. Nadija, Matija, zemlji ga ti u rad. Ti ja smeniš ko šoliti. Evo, dobro. Ajde, vidite, vidite da kojiš padane, gdje te mogu ustaviti. Neka, neka, neka. Možete samo na dohodan, pokrao samo na lanč. Aha, da, može da. Ne mogu še imati, je li? Nema! Ma, ja, ništa, ništa ti pravo, ništa. Sveći štema nam je da može dalje ljubiti na oca, amin. I sina, amin. I sveći od Bog, amin. To to bi zove. Ovo to Nadija, nema vrige. Nema vrige, nema ništa, nema ništa, nema ništa. Nadija, vidi, vidi, Nadija. Сега се гоши овашни векови. Браво ова ума, ваши име работа. Готово, Надя. Нема веќе чека. Јас те покријат никога не те гледат. Важи? Е. Иди во Христа крестни стесја, во Христа облеко стесја, алилуја. Во Христа облекосте си ја, алилуја. Елиши во Христа крестисте си ја, во Христа облекосте си ја, алилуја. Со преобразно да стане, преоизслушаме Светото Евангелие ви отраси. И Светото Евангелие според Матеја внимава. Во на време 11 ученици. Отуда во Галилеја го городах, зашто бе се поведал Исус, што го видела некој се поговорија, а некој се сомневаа. Исус што се припуши поговори и рече, ми ќе даде секој вас во небото на земјата, одам што ќе се нарам за што ја ми на Отца и Сини Светиот Дух, учета праси што ми заповедал, јас ќе со вас, како се нарам да сашите тога се натадни. Поведал ми е Боже, по твојата голема милост и се воли веќе ми помини. Господи помини, Господи помини, Господи помини. Ушто се воли ме за да го честил, православен и стабилен народ наш. Зависомо просвещенеше митрополит наш наук, просвещенеше бископ Яков. Засвещенство на Гергонски Богом за монашто, за сила и за вина Господ са поборни. Учише молим и здраве спасението на комунците. И на опросветената равиня нави. Да биде запазен, че Господина чиста вера. Во се вера на земја от живо, ще си ми достигне, че полюбен звучите ме слава да ми да се уверам на тази цели църква. Светен Дух сега се имаше и вечни векови. Амин. Мај Господ се помолиме Господ и помилуј. Печата на друга сета го, печата на друга сета го, ще ночите, готови сме. Браво. Печат и дар от Светиот Дух. Амин. Опасно е. Завршиме, тоа беше најбитно. Браво, браво. На Господ се помолиме Господ и помилуј. Готово, немам. Христос Христијскиот Бог наш, кој воскрес од мртвите. Со смрт на смртта е победа. Помолиме на својата Пречиста Небесна Мајка Марија. На сите 15 обучено мачинство и учени наследници. На сте македонски стигни и свети нека не помилува, нека не спада што е влаки че полюбен звон. И помолите на свете отци наши, Господи си Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Нека ме здрави гаштерието. За да врасне голема уголома. Убава да ви дадам. Господ Бог ви дава преценото здраве, да сме чуј да ние устроили си на фрага во живото. И на фрага. Да се живи здрави кумовците, да очекаме да ни прощеваш, да ја да ленчават. Дай Боже. Живи здрави, ще се дай да му збоја се мираме само за умерам. Дай Боже, Бог, амин. Готови сме тука, ќе ви надам само документно сега. Помегаме ми неки излезаме на гор, може ми си го облечке, да не сметаме от тива. Аха, добро. Разбираме. Не правиш. Сега што правиме? Свечки се едни думи да ги Продолжи се од тоа, да е тоа. А ова не се пада. Јо, самички. Може би се ја многу ти го сменив да го одеш. Не, не го можам чека. Чест. Дај. Чест. Само тоа. Тоа е кој прв? Ајде, ајде, ајде на ајде. А го одмоташ прв машко ки, а го одмота куму женско ки, ајде. Трето. Ајде, ајде. Е така. Ајде, избери си ти. Ајде куме за трето женско, ајде. Трето си го одмоташ, ајде. Не дојде. Ајде, ајде. Ја се залепа ми за мене. Видиш? Ајде, ајде. Ајде, па тука имаш чеки, се да ти покажам. Руби, имаш. Види? Шо сакаш това ќе облечам? Шо? Значи излезете вон, като ще бахте ги мислите.
Надя, дали се вече си става. Тя си ги човек за спомен. Така, мукате желките да се сликаме, добре? Може? Ей, желките. Ика и зайчите. Окей? Никой не те. Айде, стрина, одете. Отворете врата, оти Надя не ги да се садя да вен, че те го донесе. Ужо е, кайче, мама, кайче. Сега ги оставим кайчо. Много хубаво. Още права. Не, оттам не е. Ами, там не, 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 вземи си го момичето ракта. Тато. Хайде, куме. Гледай, сам гледай под конток. Браво, бе, Надя. Хайде. Можеш да сликаш, после ти го сменяме венчето. Да, ма, Лукац, место да сменяме, но тук да дойдат. Ай, тук ке дойдеме, дойде, Надя. Браво си, браво. Може. Ай, Боян, да сме се. Кума, пуштим ракичката на момичката. Кума, пуштим ракката на момичката, да не га държиш. И помните се на там малко. Пушни го, мама, кумата. Не, не. Ой, бабе, до кумата. Кума, бегай, бегай. Добро, айде, кумо да те сликам. Не га сликам, ти да сповлечеш. Айде, мен от тук ке ме сликаш. Не, само не го факим, от и не да дедо са. Надя, Надя, Надя. Надя, бе! Ай, кумо да те сликаме, кумата. Ай, бабичка, пак. Удей. Ай, фамилиарно. Защото тъй път плачеш. Агеска беше за едно марамче. Чарно и...